grobišti Sveti Nikoli i Čišinovo Obleševo se poslednjite tri opštine od regiona od koji dobija pari od programa TATAF. Stanova zbor za okolo 400.000 evra koji spored dostavenite programi treba da se investira atvoslednovo. Za vodosnabdovanje na naseljeno mesto Brenak, projekt koji što beše apliciran pred 2018. godine, no sega vleze v programata na TAF, kada što se rešava голем проблем на томошното население, особено последните години неколку семејства инвестира во делот на сточарството, каде што водоснабдувањето е неопходно. Вредноста е 2,5 милиони денари, кои што Општина Пробишти ги доби како трет проект преку програмата на ТАФ. Општина Чино Облишево доби проект канализација во населено место Уларци во вредност од 17,5 милиони денари. Значи, од големо значение за граѓаните, ние и од предходните три години направивме село Бање, село Спанчо, село Соколарци, сега и село Уларци добивме средства, што од големо значение за граѓаните е овој проект. Па се работи за проект канализација во село Пиширово, 12,5 милиони денари е вкупниот проект без ДДВ. Со ова го решаваме проблемот на граѓаните од село Пиширово, бидејќи едно од селата во општина Свети Никола, каде што нема канализациона мрежа, и го решиме конечно проблемот. Вкупно третата група проекти од ТАФ опфаќа реализација на инфраструктурни проекти во 32 општини во државата. Тоа се реални проекти за секојдневни реални потреби на нашите граѓани. Во целата земја ќе се спроведуваат инфраструктурни проекти за да нашите населени места бидат подобро поврзани, за секој еден да имат квалитетно и континуирано водоснабдување, ќе го зголемиме квалитетот на комуналните услуги и ќе ги обезбедиме повисоко ниво на заштита на животната средина. Освен овие три општини, досега по истиот основ пари од источниот регион добија Штип, Делчево, Берово, Карбинци и Кочани и главно тие ќе бидат искористени за комунална и патна инфраструктура. На ниво на држава се реализираат вкупно 94 проекти во вкупна вредност од над 40 милиони евра.